расте бројот на мешани бракови. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека македонците најмногу стапуваат во брак со албанките. Така, например, ако во 2011 година биле склучени 127 брака меѓу македонци и албанки, во 2012 година регистрирани се 146 бракови од различни етнички заедници. Од табелата на Државниот завод за статистика се гледа дека во 2013 година вакви бракови имало 183, што значи повеќе во однос на предходните години. Истата година биле склучени 23 бракови меѓу македонка и албанец. Според податоците, ваквите бракови се многу повеќе, за разлика од браковите склучени помеѓу македонците со останатите заедници. Но може да се види дека сепак македонците се женат со девојки од различна верска припадност, како што се турска, ромска, влашка, српска. Дека македонците се почесто се решаваат да се оженат со девојка од друга вероисповед, говори и фактот што во руралните средини има регистрирано многу вакви бракови. Ова ни го потврдија и жителите од Струмичко, Самоилово и Чанаклија, каде досега има склучено околу 6 мешани бракови. Имаме многу млади невести донесени од Албанија. А се радувам на тоа што тие што дојдоа овде, иако се од католичка вероисповест, сите примија повторно Светата Тајна крштение, постанаа православни и многу почитуваат самата црква и мене како свештеник и самата вера, се допитуваат како овде се извршуваат некои работи. Како што спомна, отецот има донесено од Албанија едно 5-6. Има и моми, ама не знам как да кажам. Сега, модерно време, кој како? Бегат. Тука во наше село има и доста како ергена. Некои за нама сега почнаа, некои се женуват. Има од страна 6 албанки, да кажем, од албанска националност не дојдеа. И стоидат и они тука на црквата, си палят свеки тука, си крштават, имат мали дечиња, мислам, на вороденчина, добиаа си идат тука, се крштават. За разлика од склучените, бројот на разводи кај мешаните бракови е помал. Според табелата на Државниот завод за статистика, може да се забележи дека во 2013 година регистрирани се 13 разводи на македонец со албанка, а додека само 7 разводи на македонка со албанец. Помал е и бројот на разводите помеѓу останатите мешани бракови, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика.